Da li će bide lisno? Ne. Da li će bide vredno zamakata? Apsolutno. Така е во вежбањето, но и животот воопшто. Го знае тоа најпознатата бодибилдинг двојка во Македонија, Мирко и Светлана Петровски, кои по многуте професионални успеси, минатата година му се израдува и на најголемиот успех приватно, синот Јован. Темпераментен, мил и неверојатно питом, дури и пред камера. Оваа мала насмевка донеса голема промена во животите на Мирко и Светле. Животот ни е 100% сменет, животот ни е поубав, повесел, малку понапорно ни е, ама ни е многу убав. Се промени многу, се зголеми епта на радоста, желбата за мотив за работа, за живот, за се. Се сеќава ли тато Мирко на мигот кога Јован дојде на свет? Па искрено, јас бев тотално, значи, збунет, не бев свесен. 2-3 дена бев одсутен. Логично, она што не е така очекувано е дека таза породена мама ќе се врати толку брзо во форма. Како ја успеа? Морам да кажам дека точно е дека после породување, секако бебето Јован е на прво место, време за себе многу малку. Сепак, со правилна исхрана и со онолку време колку што имав, успевав да подвежбам малце, да се раздвижам, да потрошам малце енергија, уствари да потрошам негативна енергија, да дојам дома со позитивна енергија, свежа, и за да можам да продолжам со домашни обврски. Колку Мирко и помагаше во обврските, во поглед на пресоблекување, менување пелени. Па, Мирко уште не сменил пелена, а ми помагаше онолку колку што имаше време. Прилично беше ангажиран и сега тој мораше да работи. Поголем дел од одговорностите беа на мене. Мојот дел беше најлесен. Ке дојдам, ке си поиграм 10 минути и ке го разбеснам и ке го предадам пак на неза. И покрај тоа, Јован денес многу почесто вели... Но сепак, првиот збор му бил... Мама. Мама. На кого личи? На тато. Сите викат на мене. Не знам. А во темпераментот? Па мислам дека на мене. Мислам дека... Значи една секунда не седи во место. Само кога спие. Иначе цело време трча. Првото што да прави? Рече ајде. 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 Неколку месеци тие не му рекоа Јован, ајде во теретана. Па мислам дека на 3 месеци прв пат го однесоме да го осети, нели, што викаме, нели, мирисот на железот, ајде така ќе кажеме. И како изреагира кога влезе? Радосно, многу радосно. Се фати за текче, стварно, за едно најмало текче се фати, почна се игра. Ма и по дома, значи, фаќа шишиња од големиот 5 кила, пробува да ги крене, стварно. Во прилог на тоа, мал фокус на позадината. Додека мама раскажуваше за неговиот прв чекор на 10 месеци, тој се фати и за гранка. Дали ова значи дека од мал покажува афинитети да ги наследи? Всушност, дали тие воопшто би сакале да продолжи по нивни стапки? Не би сакала. Аз сакам Јован да си порасне во своја личност, да си се изгради во своја личност и да си види што сака да биде понатаму и тоа да си биде. Јас многу би сакал да ме наследи, многу би сакал, ама тоа, нели, ќе мора сам да се одлучи. Ама верувам дека ќе ме наследи, затоа што едноставно... Кога живее со нас, ние го живееме тој живот, тој стил на живот, така да мислам дека ќе му биде и гордост. Дали ќе биде силен и посветен на вежбањето како нив, не знаеме. Она што го знаеме е дека ќе има одлични предиспозиции за тоа, и генетски, и просторни. Оној проект кој што јас го имам веќе повеќе од 20-тина години, тој проект се вика проект Project Fit, така ќе се вика и новиот фитнес клуб кој што ќе биде наш, и конечно ете ни се оствари тој сон, таа желба. Колку тоа ќе влие на неговите животни амбиции, ќе дознаеме за некоја година. За сега, може со сигурност да кажеме дека ги наследил во поглед на карактерот. Дружелюбив и комуникативен од мали нозе. Додека ние снимавме, тој веќе стекна нови другарчиња. Со што
сака најмногу да си игра кога е со мама, а што со тато? Буквално со се, буквално. Со се, се можна. Највише сака со туѓи работи си игра, играчки на туѓи деца, нели? Само ми носи книги да му прочитам нешто, па си трча, па значи не ме слуша, тато го слуша, мама не. Ама се надевам дека тоа ќе се смени. Во градски парк немаше книги, но имаше играчки. И негови, и туѓи. Го оставивме Јован да си игра со новите другарчиња, а Мирко и Светлана да уживаат со полно срце во таа безгрижна гледка. Гледката на нивното најголемо достигнување во животот.